Почна да функционира новата пречистителна станица за третман на отпадни води во Радовиш, градена со европски пари. Освен станицата со овој проект, проширена е и примарната канализациона мрежа, а изградени се и нови колектори, со што нема да има загадување на обработливите ниви во Радовишкото поле, но и Радовишката река. Вложувањето во изградба на овие прочистителни станици е исклучително важно за заштита на животната средина и за заштита и унапредување на здравјето на граѓаните. Наводнувањето на земеделските површини ќе се врши со чиста и здрава вода, што е предуслов за производство на здрава храна. Во Радовишката река нема повеќе да се одлеваат отпадни води. Вкупната вредност на станицата во Радовиш изнесува 6 милиони евра. 5 додели Европската унија, чиј амбасадор Самуел Жбогар подлече дека и во иднина се планира поддршка за овој сектор во Македонија. Помошта за овој сектор останува да биде наш приоритет и во наредните години, со одведени повеќе од 113 милиони евра. Заштитата на животната средина е наша заедничка цел, е истата може да ја оствариме само преку заедничка работа. Станицата ќе биде со капацитет од 25.000 жители и ВТА групи ја има изградено според највисоките европски стандарди. Општината стекна драгоцено искуство, доби значајна инвестиција и успешно реализиран проект. Отвори нови работни места, ја подобри и унапреди животната средина и во периодот кој следи, наша задача и обврска ќе биде сето тоа да го развиеме, унапредуваме и надоградуваме. Радовишката е трета станица што ја градеше ВТА Груп. Предходно изгради пречистителни станици во Струмица и Кичево. Вкупната вредност на трите станици изнесува 21 милион евра. Владата во иднина планира пречистителни станици за третман отпадни води и во Битола, Тетово, Скопје.